Овој процес на уривање на медиумските слободи траеше долго и континуирано. Македонија е земја со неслободни медиуми според последниот извештај и на Freedom House. Процесот на окупирање на медиумите, заменување на новинарството со пропаганда, произлезе од една свесна одлука на владеачката партија дека вистината е прашање на перцепција. Перцепцијата се менува преку медиумите. Во ужасни услови. Тие се обременети пред се со економско и социјална несигурност, во страв дека ќе бидат отпуштени, дека медиумот ќе им се затвори ако не биде оценет како доволно лојален. Така што степенот на самоцензура и директна цензура кај нас е многу висок. Според последните истражувања, ние имаме најниски плати во регионот. Нашите новинари се држат со ниски плати, на кратко јаже, на договори на месец, три или шест месеци, значи лесно можат да бидат отпуштени. И токму заради тоа, токму заради таа несигурност, тие се подложни од една страна на притисок, на цензура, на автоцензура, од друга страна на корупција.